Здраво, пријатели! Добро дојдовте во денешнава епизода. Моето име е Јосиф Дамјанов. Денеска повторно одговарам на прашање од наша пријателка Бети од Куманово. Така да фала ти, Бети, интересно е прашањето поврзано со овоше кое што беше следствено на една од епизодите која што ја правев минатата недела дена или не се сеќавам точно, но како и да е, да го погледнеме па ќе се вратам назад да дадам одличен одговор по ова прашање. Бети, прашањето ти е на место и е супер. Она што многу од луѓето, вклучително и ти очигледно го имаш проблемот со дилемата за тоа дали овошето треба да се јаде попладне, дали предпладне, колкава количина и така натаму, е најчесто поврзан со стравот од тоа дека овошето може да придонесе во создавањето на вишок на килажа или да попречи во слабењето, затоа што содржи шекери. Но зборував и во таа претходна епизода, сум зборувал и многу наврати до сега дека не е важно дали, односно од каде доаѓаат шекерите, туку она што е многу поважно е, тоест важно е од каде доаѓаат шекерите, не е важно колку шекер можеби толку внесуваш, затоа што ако зборуваме за изворите на шекери, овошето секогаш носи со себе фруктозни шекери кои што покрај шекерите се добиваат и витамини, минерали, фитоелементи, растителни влакна, за разлика од можеби шекерот кој што доаѓа од процесирана храна, кој што се само празни калории и со себе нема да донесе други нутриенти, туку ќе донесе многу можеби емулгатори, адитиви, бои, ароми и така натаму. Но во секој случај треба да се има обзир и кон овошето, да не се претера, затоа што минатата епизода зборува за тоа колку е доволно да се јаде овоше, но ако мене ме прашуваш, ако можеби сме ставиле некоја генерална рамка за онаа популација на луѓе кои што не се посериозно физички активни, тоа значи дека 2 до 4 парчиња на овоше во текот на денот се супер и е препорачливо да се внесуваат. Околу тоа за кој дел од денот е чисто една генерална препорака, јас би рекол дека предпладне е подобро, можеби како прва ужинка, затоа што обично првиот дел од денот ни е секогаш поактивен и секако дека тие фруктозни шекери во тој прв поактивен дел од денот ќе се потрошат, но повторно, ако можеби првата ужинка после појадокот ни била протеинска, нема да направиме некоја голема грешка ако го изедеме овошето во тој втор дел од денот, односно после ручекот. Како и да е, нормално, ако целта на некого од вас му е навистина да прави атлетско тело, тоа ќе значи дека ќе треба да оди до тие детали и да можеби конзумирањето на било какви шекери, па макар и фруктозните, да го внимава, особено попладне кога предлегнување, ако земеме за последен оброк, но ете чисто една генерална рамка, повторно ќе повторам, и општо прифатено мислење кое што јас сум го попримил и кое што го споделуваме, дека овошето треба да се има и најдобро би било тоа да биде во првиот дел од денот, односно во делот од денот пред да дојде главниот оброк, односно ручекот. После ручекот јас немам обичај да конзумирам овоше, така да тоа е некое мое мислење и препорака и насока која што би ти ги дал, Бети. Мислам дека горе-доле опфатив да одговорам по твоево прашање, мислам дека ти дадов супер насока, но повторно стојам отворен за било кој од вас за комуникација, дали во приватна порака, дали во коментар, дали користејќи го хаштагот AskJosif, и фала ви уште еднаш што се охрабрувате да правиме некаква комуникација и да ми инспирирате и да ми давате идеи за теми и да ги дебатираме и ги зборуваме тука. Тука се одјавувам за денешнава епизода, ви посакувам здрави животни навики и убав ден. Чао, чао!